Студентскиот совет на Великотирновскиот универзитет од Бугарија денес во работна посета на Штип. Тие се сретнаа со членовите на Штипскиот совет на млади со цел да се разменат идеи и искуства, но и да се работат проекти преку кои ќе се зближат студентите од двете држави. Нашите проекти се конкретно насочени кон образование, презентација на Великотирновски универзитет во општина Штип, односно кај идните матуранти, за условите кои ги нуди Великотирновски универзитет, сите оние програми, стипендии и начин на кој тие може да се запишат таму, презентација на градот Велико Трново, што тој нуди како туристичка дестинација, како и за некои проекти кои тие веќе ги имаат направено, а ги немаме ние во нашата држава, како ние да ги направиме овде, односно и тие се повеќе на спортски активности, на уметнички работи и слично. Иако ова им е прва средба, веќе се родија и конкретни проекти. Обсъдихме много конкретни проекти, които се надявам в най-кратки срокове. Още Разговаравме за многу конкретни проекти, за кои се надевам дека уште овој месец ќе почнат да се реализираат. Најактивен е проектот преку Еразмус Плюс програмата, со кој ќе се овозможи размена на искуство помеѓу студентите од Македонија и Бугарија.